Zdravo svima. Ние сме за лудара. А еден брз рум тур пред да направиме хаос овде. Или се руси, или не се здрави со паметот. Имаш проблем. Украдки црти ме опљачка вчера. Секогаш некако преферирам влоговите да ми имаат некаков ред и крај. Меѓутоа, денеска тоа не е случај. Со ова видео правам и официјален камбек на YouTube со оглед на тоа дека не сум снимал видео едно добри 6 месеци. Се наоѓам моментално на Никола Тесла, аеродром Белград. Од овде, пред едно 10 минути требаше да тргнам на кај Барселона. Меѓутоа, летот ни беше одложен за едно 100 минути. И ке полетаме, здравје Боже, у 8:25. Моментално е околу 6:30. Имаме уште добри 2 часа чекање. Скредавме начисто. Со оглед на тоа дека ни стигна мејл дека треба сме тука 3 часа пред летот. Ние дојдовме уште у 3, а треба чекаме до 8:25. Тоа се скоро 6 часа на аеродром. Еве Силјан да ви го покажам. Не ми покажу ниќу ни тебе ни аеродром, више да мани ми се. Ние сме за лудара. Значи, апсолутно за лудара. Више, не поднесам ништо никого. Само сакам да се качам у авион и да полетаме, затоа што 6:35. Уште сат и 50 минути. Не ми е добро. Никогаш повише не сум седел на аеродром. Поентава е во тоа што требаше да... Требаше да слетаме у Барселона на кај 9, например, затоа што летот ни е 3 часа. Сега ќе слетаме у 11. Проблемот е што имаме апартман у кој што требаше се чекираме до 10:11:30 на Кумановски. 11:30. Ако стигнеме покасно, треба да доплатиме уште 15 евра. А ние од вчера сме во Белград инаку. Многу пари потрошивме така непланирано. Сакајќи да дадеме ден однапр, да се одмориме, ние повише се уморивме. Сума сумарум, го стартувам овде влога да не ве давам со технички работи. Имав идеја да го стартувам на аеродром Барселона, ама ќе стигнеме касно и ќе стигнеме ноќе и нема да имам светло, така што... Здраво свима! Здраво и вама! У Барселона ќе бидеме едно 5-6 дена, 5 само дена. Само да стигнеме. Да, да стигнеме прво живи и здрави. У четврток сме на концерт на Бионсе. Овде има smoking area и затоа седиме овде. А иначе, све ми мириса као да сум димна вешалица. Вешалица? Ајде, чао. Се качевме конечно авион и еве пред да седне некој до мене, само да ви се јавам, мртов сум. Утрчање цело време, јас искрено се надам дека ќе полета у наредни 10 минути, иако тек се качуваат луѓе. 8:22 е предвидено за полетување, беше 8:25, што нема да се случи сигурно. У средина 7, што никога не е добро, имам ноза од 2 метра. И другари, верували или не, слетавме у Барселона, леле на очариве ми се партали. Слетавме у Барселона пред едно 10 минути, поминав на пасошка контрола, Силјан влезе у ВЦ, го чекам и да тераме конечно. 11:20. Лето траеше многу пократко од лани, ама лани патував од Софија и беше околу 3 часа, сега буквално за 2 сати стигнавме во Барселона, дури да слета, дури цела таа церемонија 2:20 минути. Баш онака брзо стигнавме, не успеавме да одмориме уопшто авион, али као, who cares, идаме се спреаме и идеме у ноќе живот. Барселона е град кој никад не спие, така што сакав само да ви се јавам и да ви кажам дека слетавме конечно, да не мислите, живи сме, здрави сме. Едве чекам само да излезам да запалам цигара, почна више онака да кризирам. И тоа е тоа. Среќен ли сте? Много. Океј, стигнавме овде у цивилизација и време е малку повеќе да се внимава на торбите, ранците, телефоните и све останато. Затоа што Силјан отиде да купи карти за автобус, јас застанав да испушам цигара и да снимам нешто овде. И у ист момент ми придоа двајца чудни луѓе да ме прашаат нешто на шпански, не ги ни разбрав, не е ни битно, али беа екстра сомнителни, а у близина сме на Ла Рамбла, која важи за улицата на која што не треба се движиш после 10 навечера, моментално е 12 и кусур. Сакав само да ви се пријавам, со еден автобус дојавме до овде, се имаме уште некои 20 минути пешки до смештајот, што значи 10 минути со автобус. Идеме се пресоблечеме и идеме да прочетаме негде да се напиеме некоја пивце, нешто така. Ете, ептен ми е кеп што сум овде, ептен е пријатно време во... Не е како што беше лани у јули, малко е можда по-свежо, али ми е таман. Таман. Еве чисто да ви доловам атмосфера. Моментално сме овде, бамо чистат. Овде Силјан се спушти доле да купи карти. In general, прелепо. А еден брз рум тур пред да направиме хаос овде, пошто генерално собичкава е мала. Ама колку пари, толку музика. Додуше не е ефтино. Имаме и терасичка.
Да, и баш сме некако у центар, у најубавата населба во Барселона. 12:30, спад си купивме по едно пивце да пинеме дур се спреаме. И ви мене вака да ме видите, генерално пегла ли? И пегла и даскичка. Бара ме пегла, фениш, све остало. Да, некој овде пушил нешто што не треба. Идеме се спреаме, камерава е остам у соба. Знаете дека у ноќен од живот никош не ја носам со мене, од причина што ми е товар, некако не можам да мислам и на камера, која и не е така ефтина, а овде знаете како стојат работиме, така што носам најмалку работи што можам да носам. И тоа е тоа, собичка е скрос онака сладка, малку ми е мал креветов, затоа што сум ја висок 2 метри, ама у Барселона се можам и на земја да спијам. Лаку ноќ, слушаме утре кога ќе станеме живи и здрави, се надевам. The next day. Добро утро, радни народи, добро дојавте у првиот вака официјален ден у Барселона. Додуше, не знам колку е официјален, со оглед на тоа дека е 2:30 попладне, не се стануваме од спијање. Додуше, ја станав малце порано, се туширав, бев доле да пием кафе, Силвијан само што стана. Ке излеземе, вајде да прошетаме негде. Колку што сватив јас, пред временската прогноза, нешто многу за плажа не е. Не е ладно уопште. Овде 24 степени, кај нас 24 степени, не се исто. Не е баш за море. Сигурен сум до плажа, сигурно ќе отидеме, макар ќе се има онака на песо, али дека ќе се бањам тешко. Ја носам камерата со мене, се надам дека ќе има батерија, пошто не стави да се полни вчера. Еве чисто видите како изгледа денски ова. Овде имам изгледа некои цимери до нас, ама ниту сум ги видел, ниту сум ги слушнал. Стајф SPF и сега гледам дека светам као новогодишни елк. Хајде да ви се пријавам само. Бев до едно ресторанче да јадам, да испијам кафе. Се вратив овде еве пред зградава кај што сме сместени. Ова е уличкава наша. Ја таму негде бев, не таму. Овде па десно бев у едно ресторанче да јадам. Ох, се довлековме некако до цивилизација. Моментално сме пред Саграда Фамилија. Дојдов ова паркчево да направам фотки. Дали ми цел круг завртесмо, не дојдесмо директно овако. Овде има едно местенце таман за сликање, се нема сонце, па мислам дека може да се направат добри фотки. Еве чисто видите како изгледа тоа паркчево што ви го зборам. Ја треба некде овде да застанам. У суштина се идам да ме слика, а она да се гледа у позадина. Овде. Ама, тоа е малце немогуќа мисија. Па шо гледајте шо се деша. Тарам! Стигнавме на плажа. Бевме до Саграда Фамилија. И дојавме на Барселонета. Генерално, пирка некој ветер. Нема сонце и као не е баш за на плажа. Има два тројца вода шо се бањат. Или се руси, или не се здрави со паметот. Али добро, мислам, не е страшно, не е ладно уопште, ама водата е ладна. И која нема сонце, не е тоа. Еве чисто ви покажам атмосфера. Одуши касно е, више 5 кусор колку е. Ева го хотелот. Ајде вака еден краток апдейт од мене. Седнавме овде у едно ресторанче у склоп на у склоп на W хотелот овде што е на крајот од плажите. Може нешто ќе каснеме да испиеме некоја кафе и така. Имаме некоја гледка овде пред нас. Фино е, сега ќе ви покажам. Ева како тоа изгледа. А што ќе јадемо? Или ќе пиемо? Скроз заборавив да ви се јавам. Само да ви кажам дека нарачавме некаква храна. Ја изедов во суштина. Јадев нешто као чикен. Појма, не јам, очекував стек, добив као... А зашто ги снимаш кожинки? Силјан јадеш се некаков wannabe tapas и се зезавме као фазон. Шест пати да дојам у Шпанија, нема, не е tapas. Бева компири со овај. Ја нарачав пилешко, добив некакви глупости. За 1000 динари не е лошо. Али се најадов, тоа е најбитно. Се аперолча на ред и се прибираме. Пријатно. Еве чисто да видите, од Македонија се носи хамер со исечени букви. Овие додуши ги сечевме у кола у Белград за утре за концертот на Бионсе. Силјан сака да ја напише некоја порака. Имаше проблем. И сега треба тоа да се смонтира. Билјана треба све да биде. Да, и македонско знаме носиме. Репрезент, брат. Позвиј чаршав да не отиде. Силја не бе па, како благо паремете мисло. Тако е право, не ми се свиѓа. Чекам инаку, Ивана треба да не се придружи, чекаме да слета. Ева сам 28 интернет добро.
Aha, znači stignala. U tri ide me sita trojica. Ja ne znam ne da li vi kažav da idem na koncert utre. Kažali? Da vi pokažem nešto. Alo. Druže. The next day. S ogled na to da ga kamerate, ostavim u apartmanot, zato što ne sam siguran da ga može da ne sam na stadionot. Kje bi se javam ovako od vreme na vreme so telefon, iako nema da ve zamaram dodeka da startova koncertot, pošto nemam što pametno da vi kažem. Generalno stignav me sa sonceva kem ispače. Generalno stignavme kaj stadionot, ideme, gobarame vlezot kaj što sme nije, momentalno jedan popladne. Koncert odpočnava od 9 na večer. Ovde se seriozni gužvi, ljudje kam puvaat pred stadionot. Kje vi snimam nešto nakoso. I to je to, samo sakav da vi posakam dobrodojdovte u vtoriot oficijalen den naš ovde u Barcelona. Denes kaj koncertot. Venosam so mene i to je to. Вчера касно на вечер не се приклучи Ивана, така што е спремна за концерт. Она дое буквално само за концертот. Са бајлу 8 си иде. Иде газ. Drugari, zdravo od mene. Deneska je 9. juni. Za žal, včera kamerata ne nosim sa meni, apsolutno ništa ne vi snimam. Kako i denes u tekot na denot. S ogled na to deka koja stanov sa bajle, ja zemav kamerata sa meni, shvativ deka baterijata se... To jest nema baterija. Ja stavim kamerata se polni i tek sega vi se javovam u koliko je sad, ne znam, 8-9 na večer. Ovde je ušte den, tako što malce nemam orijentacija. Bevme do plaža, den od denes beše preubav, za razlika od zavčara, koja beše malce облачни дуваше ветер и вчера и денес беше топ со сонце со све. Бевме на плажа, се избањавме у солена вода за прв пат оваа година. Ја вчера изгорев, многу изгорев. Фацава ми е црвена, ама не толку колку што ми е црвена раката. Јас сум као да сум возел 3 дена камион. Вчера, пошто отидовме на стадион у 1 попладне, а концертот почна у 8.30 на вечер, цел ден на сонце резултираше вак. Одвратно, меѓутоа нема везе. Нешто се дешава надвор, чекај малце. Нешто има, нешто галама, зборат на, не знам, некоја музика, нешто. Овде е 9 на вечер, погледнете го небото. Прекрасно. Сега да ви кажам дека денешниот ден кога е влогото прашање пише пропало, те стварно ништо не ви снимав, а веќе нема ни смисла да ви снимам. Генерално отидовме до плажа, бев нешто да каснам, на кафе, пиевме некои коктели. Ништо посебно за снимање, убаво си поминавме, убав ден имавме, односно сончев ден, така што кај да ќе се спремаме да излеземе и вечер, затоа што денеска ни суштина последната вечер овде. Утре на кај 10 навечер ни авионот, така што ќе имаме нешто денски да поуживаме уште малце, меѓутоа утре се враќаме за Белград. Остануваме у Белград една вечер и у недела попладне се враќаме за Македонија, односно во нашето Куманово. Најверојатно ќе ви се јавам утре затоа што идам по туш да се спремиме, идеме у Болји живот. Што се однесува до концертот, тоа сакав да ви кажам. Не ја носев камерата со мене затоа што не знаев дали е дозволено да се внесува, а не би сакал да ризикувам да ми ја земат на врата. А снимав вертикален влог за на TikTok и Instagram, така што во оној момент кога ќе се приберам дома, ќе го смонтирам со voiceover све и ќе го објавам, така што веројатно тој влог ќе излезе пред овој. И доколку ви интересира како сме си поминале на концертот, топло ви препорачувам да тркнете на мојот Instagram профил или на мојот TikTok профил и да го погледнете тој вертикален влог за кој што ви зборувам. Сума сумарам се поминавме многу убаво, а у тој влог ќе зборувам малце повише за моите експресии кој е концертот од прашање. Ова е прв мој така голем концерт в
во животот. И многу ми е драго што е баш Бионса во прашање, затоа што Бионса е една од оние изведувачи кои од мал ги следам и почитувам пред се како личност. Секој човек што валјда се занимава со музика или некакова уметност или перформанс, било што, како мал сакал да биде нешто толку големо како што е Бионса, како што е Мадона, Ријана, Леди Гага и така натаму. И многу ми е драго што вчера бев сведок на едно такво шоу. Иди и дали некоја музика. Па нема ништо. А повеќе за тоа имате можност да погледнете у вертикалното блокче што веќе ви го спомнав. Идеме да се спреаме. Иде некоја музика, више имам и копирајт. The next day. Добро утро, добар ден, за кого како. Ја уште не можам да дојам при себе. Малце спиевме, а моравме да го напуштиме апартманот. И сега дојавме на Барселонета доле да млешинариме буквално. Што сакав да ви кажам, влогот стварно нема ни ред ни крај затоа што скроз заборавам да сјавам, повише сум некако фокусиран на она што го снимам со телефон, отколку за влог, али добро, тоа е што е. Една кратка авантура од вчера. Ох, кратка хорор приказна. У кратки црти ме опљачка вчера. Уште не ми се верува дека јас сум жртвата и дека секој валјда што ќе трне на кај Барселона го предупредува 10 пати као пази, има крадат луѓе едно друго. И ја тоа го знам и лани бевме неколку пати сведоци на такви ситуации, меѓутоа овој пат сме јас сум жртвата. Бев во еден клуб, со тоа мојата педеруша вака нагрната на рамо. Некој ја откопчал. Цигарите паднале до мене, новчаникот го земале. Последно 15 минути од како јас освестив дека торбичкава ми е празна и некој така вешто го извадил новчаникот, отидов на Шанг да барам менаджер, да барам камери, да едно, да друго. Се појави тука некој лик со моја лична карта и мојот новчаник да каже дека го нашол пред клубот фрлен на земја, меѓутоа без пари. На цела среќа, среќа у несреќа што се вика, сите документи ми беа тука, што е супер. Нема да вадам нови лични карти, возачки дозволи, така натаму. Меѓутоа, самата ситуација е релативно стресна. У суштина дојавме на Барселонет, еве сме пред W, гледаме кој ќе правиме, дали ќе правиме, ја би нешто да јадеме. Добро утро, другари, добар ден, у ствари, пошто е веќе 3:30 попладне. Кога во еден момент кажав дека овој влог нема ни ред ни крај, мислам буквално дека нема ниту ред ниту крај, затоа што баш малку снимав и искрено не знам дали имам доволно материјали за да смонтирам еден нормален влог од 10-15 минути и да го објавам како таков, меѓутоа еве ќе се потрудам и одјава да снимам, па во оној момент кога ќе прегледам материјалите, ако веќе го гледате влогот, јасно ви е дека е имало по нешто. Моментално сме у Србија, се враќаме од Белград на кај Куманово. Вчера касно слетавме од Барселона во Белград. Преспавме тука и еве се враќаме денес за Куманово. Летот вчера ни каснеше бајаги, се штубао кратко трае велар, па ја се држам до тоа. Втора година поред Барселона, се надам дека ќе има и следна прилика. Едва и чекам да се случи, кога е Шпанија прашање, би сакал да отидам и на Мајорка, и на Ибица, и у Мадрид. Овде некаде ќе го одјавам влогот, ако уживавте, оставете лайк, дайте ми до знаење. Нека ова биде мојот камбек на YouTube, ако е ваков камбекот, нема да ми има уште 4 месеци. Предплатите се на мојот YouTube канал ако се уште не сте, а ние се гледаме, се надам многу наскоро со многу нови летни влогчиња. Have a nice day!